Колега, на некој начин ја потврдивте фаленката која што на ова законско решение кое што ние ви ја посочувавме. На јавната расправа и консултациите претходно, требало да ги поканите сите. И почитуваниот Ѓорѓи Илиевски, и Панче Кралев, и сите оние кои што ги посочивте. И претставници на студентите, не само ти со Жаклина да се гледаш со студентите. И ние се видовме со студентите, вика катастрофа е законот. Затоа треба јавна расправа на која што аргументите ќе ги судрат сите спротивставени страни. Ама тоа е вашето лицемерие. Ѓорѓи Илиевски не го повикавте кога добиваше закани по живот. Тогаш не го повикавте. Инспекторот беше принуден да оди по амбасадите и да се жали. Не го поддржавте Ѓорѓи Илиевски на анкетната комисија за заштита на човековите права. Тогаш ве немаше. Нашата поента е дека ова законско решение треба да помине низ филтрите на јавноста. Ама вие сакате да ја замајувате јавноста. Да не се зборува дека сте потрошиле 14 милиони евра за покер апарати, ама еве предлагаме закон. Ви благодарам.